Манифестацијата на Румелијан, изграден на улицата Истиклал во 1894 година, тајниот тунел под него излезе на виделина. Овој мистериозен тунел, кој беше неодамна откриен, стана еден од актуелните места за посета на туристи. Румелијан, кој се наоѓа на улицата Истиклал во областа Бејолу, бил изграден за време на султанот Абдул Хамид II од страна на неговиот камерлен Сарџаде Рагиб Паша во 1894 година. Овој тунел е поврзан со другите два ана, изградени од Рагиб Ефенди, Анадолу Ан и Африка Ан, анови кои ги носат имињата на три континенти каде што се расширила Османлиската империја. Се наведува дека Румели, Африка и Анадолу ановите се меѓусебно поврзани со тунели одоздола, а во минатото благородниците и богатите луѓе кои не сакале да се мешаат со јавноста, го користеле овој тунел за минување меѓу зградите.